Сметките за електрична енергија енормно високи. Емилија од Штип е жив доказ за тоа. Живее во социјална зграда, сама во станот во кој се грее со мала печка, но како што вели други апарати на струја користи минимално. Има денови кога не е во станот, но сметката за електрична енергија од месец на месец се повисока. Пред камерите на Емнет телевизија вели минатата година имало месеци и кога струјата и била исклучена, сметката над 4000 денари, за сега истата да биде двојно зголемена. Работи за ЕВН, односно за струја, са фактура од овој месец, што ми пристигна 7300 денари. Јас сум самец, значи, живеам само во овој стан. Се греам со ова СТ малечко, најинтересното, и тоа по пола саат, бидејќи нели као наводно струја е. Сум социјален случај, имам дека сум решение за сторуни на гарантирано минимална помош од 5000 денара. Предходните години, додека беше мајка ми жива, значи тоа зборам за пред една година или две, морав да плакам со невладени организации за тоа што струјата секогаш ми се движеше и до 20000, знаеше да стигне многу работи. 3000, 4000, значи никако, т.е. овај стан, дека ми е дома сега моментално, немам стигната белешка како кај другите соседи, по 1200, не ми е криво да имам клима, да имам многу уреди, нема да им биде криво, и да користам, и да имам деца, и со пампреси, и со се, нема да им биде воопшто криво. Јас имам обичен телевизор, значи немам смарт, воопшто нема да им биде криво за нешто. Истовремено Емилија додава дека бројлото за електрична енергија и било променето во период кога таа не била дома, па се сомнева дека е можно крадење на електрична енергија. Значи, да се смене саато, да, они го смениле саато, господи Ревек, ама го смениле саато, додека јас не сум била тука персонално, како што знам и како што сум читала и како што ми обяснувале саат, без моја присутство не смеја да се смене. Откај знам ја дали е баш дириран, дали не и да, или дали се краде струја. Значи, можем јас се да си помислам во моментот. И ме фаќа веќе страда да укучам за да се стоплам. Треба ли со палтиња да седам сега, 21 веке, нели? Треба луѓето, мислам, треба и од ЕВН да разбера дека барам за социјалците и плюс тоа социјална зграда, да има некоја минимално нешто или па плюс големо има, барам да биде 10-20%, ама во 7300, уште малце 8000. Значи, наредно месец може би ќе стигне 14000. Јас треба да го платам нормално со државата, јас не може да си имам проблеми. Ама барем, да беше 3500, пак ја кажам, ајде, струја е, нели, зимо е, ама во е жално. Се обидовме да добиеме одговори од ЕВН за ваквите случаи кои во изминатиот период се честа слика во Штип, но и по неколку обиди телефонските броеви беа постојано зафатени. Ве молиме, останете на линија. Моментов, сите оператори во контакт центарот се зафатени. Емилија не е единствената во Штип која се жали на енормно зголемени сметки за електрична енергија во изминатиот период. Секој трети граѓанин вели дека сметката за месец декември е со драстично покачување.